Регионалниот патен правец Брвеница Радиовце зеде уште една жртва. 61 годишен велосипедист од Долно Седларце почина, откако на него налетел автомобил БМВ со тетовски регистарски ознаки, управуван од 22 годишен тетовец. Сообраќајната несреќа се случила токму на ова место на регионалниот патен правец Тетово Радиовце, на само 20 метри од село Брвеница. Од ударот, велосипедистот задобил тешки телесни повреди и почина на самото место. Жителите на Брвеница велат дека на овој патен правец се вози пребрзо. Често се случуваат сообраќајки со жртви. Бара да се постават легнати полицајци и да има зачестена сообраќајна контрола. Само да гледаш кој ќе те удри на тротуар, кој ќе те... И тоа законот све тоа решава. А кој закон? Полиција е коруптивна. Ево ја ќе ви кажем, без возач, кај ќе одим, каде сакате? Вие со мене... ќе му даеш 100 динари, тој ќе те пушти, па и не знам што да правиш, ако ауто не е сигурно. Ово е рентекар ауто, разбираш, ја видим да та ауто не е сигурно. Пошто овде доста и ауто не си сигурно. И нормално да е тоа, тоа е жалостно. Нема држава, нема закон. Полиција се знае, полиција стварат закон. А овде каде да одиш, одиш во полиција, одиш, се може со пари да правиш. И затоа се доаѓа. Ако имат закон, како викам ја во Швајцарија, е, не ти текна да пробаш со пари или со што знам. А тоа е нормално. Мислим, не треба некому да кажеш да вози поспоро у населено место. Дело нив пак смета дека сообраќајките се случуваат и поради инфраструктурни сообраќајни недостатоци на патот. Добро што излего, за моја среќа тоа, му предложив бел мост кога тоа се прошируваше мостето. Беше Груевски, и ја му порачав него, господин премиер, се вози многу брзо низ Брвеница. Повише од автопатот што иде Гостивар Скопје, него не е толку оптеретен колку овај пат, што вистина го направи добро за Брвенчани, за уопште, за сите нас граѓаните. Тоа е најдобро нешто, но му предложив легнати полицајци од бел мост до Седларце, до пунктна на станица, на 7-8 места да се стават легнати полицајци. Тој ми даде одговор, полицијата е надлежна. Јас му реков: премиер, кој е со полицијата? Ти си премиер, нареди ни, нека дојат на лице место, нека видит, или пак да има редовни полицајци овде када следит, брза вожда. Има неколку жртви и падна на овој пат порано, уште не беше асфалтирано. А сега више има асфалт, брзо се вози, бегат од наплатна рампа, да не плаќат, сиромаштијате, не знам што е. Тука не навлагам во тоа, но не се спроведе до ден денеска. Имам предлог, сакав до полиција да достанем до началниците на Брвеница, па и до МВР Скопје нека биде, да се обезбеди патот да биде сигурен, да нема жртви. Или легнати ли по полицајци, нели? По-добро е, легнати полицајци, кога ќе дојде, ќе направи удар на колата, ќе сака да си го сачува, колата да му биде исправна. Ја мислим, по мене е по-сигурна работа. Мечтата законски не е дозволена. Ај, едно. Па има, ја сум гледал на многу патишта, има легнати полицајци. Еве, појдите од овде кој тето, према Джепчише натака, има на неколку места. Имаше сообраќајки, ставија легнати полицајци, мало, поинако се вози. Мора да ускладиш вожна. Јас сум возат од 64-та година, 1964-та, доброволец во Југословенска армија. Сум бил. Све знаем, до ден денска фала му на Господ, што ме чувал да немам проблеми со сообраќајка. И ово го упатувам, еден апел, еве овде, када земам примере, Брвеница, ова е скретница. Зошто да нема брем, школа опраѓа, деца и натака и навака, зошто да нема себрени знаци ова да ставено да биде обележено? За градовите важи, за Скопје, Тетово или други градови. Што е Брвеница? Брвеница е исто едно село со 1000 кути, 1000 домаќинства, зошто да не е обележено патов? Еднаш го обележија и тоа остана све на све. Добро, деца, ученици, да ви поздравим уште еднаш и да ви посакам среќен празник. Ово, и уште две работи, ако ми дозволите. На бел мост, не знам, имаше ограда, една сообраќајка направено. Фрлени и тоа у оградата, фрлена у река, не знам сега дали е тоа направено или не. Овдека на надвожнаков, неколку месеци трае, тоа оградата удрил некој, дали со кола, камион, не знам.
возот поминува долу, ќе рѓо се тоа, ќе падне над возот или на автопатот да настат поголеми сообраќајки. Апел давам, Република Македонија, Министерство внатрешни работи, владата да се заинтересира, да се отклонујат на време тие работи да не дојдат жртви да паѓат. Градоначалникот на општина Брвеница Енвер Пајазити вели дека патот делумно е обезбеден, изграден е нов тротоар до школовозот, а пролетва се планира патниот правец да се прошири, со што би се намалил ризикот од сообраќајни незгоди. Па види, јас разбрав за сообраќајката, за жал изгубен еден людски живот. Јас најпре би сакал на семејството да им изразам сочувство. Меѓутоа во такви прилики може да се случуваат и, за жал, по последните години, од како се направи патот, се раздвижи многу тој пат. Голем дел од гостиварските села се пренасочија поради избегување на наплатните рампи. Исто така, проблем е брзо возење, непочитување на сообраќајните знаци, како од страна на самите шофери на автомобилите, така и на другите соучесници во сообраќајот, неосветени така натамо. Меѓутоа, исто низ село, поради тоа што едно време немаше тротоар, сега тротоар има, за жал тротоарот е претворен во паркинг зона, колите ги паркираат самите жители од селото, што ми е како локална власт, како општина сме интервенирале неколку пати, сме побарали од сообраќајна полиција интервенција за да ги казнува, и меѓутим тоа наидува на недоразбирање. На 2-3 пати имат излезено, меѓутоа не преземат никакви мерки за да се тој феномен да се отстрани. Исто така, ние сме разговарале поради тоа што патот е како регионален се третира, поставување на такви препреки веќе не е во наша надлежност. Но ние како секако треба да преземаме некакви мерки за да не дојде, не дај Боже, до поголеми вакви несреќи. Но пак апелирам ја до возачите, до жителите, а поготово до сообраќајната, до полицијата, да преземат порегорозни мерки. Оти они излегуваат со радар некогаш од време на време, меѓутим треба да и да казнуваат. Затоа што не може да се тој феномен да се тргне ако само се појаваш и не ги казнуваш. Само казнувањето е лек. Оти ние знаеме сите дека кога некој ќе го удриш под джепот, тогаш ќе почитува. Друго нема други мерки, не знам што би превземале мие. Така, но за жал. Да, други инфраструктурни, да речеме, не знам, еве зафати според вас во соработка нели со државни институции, не знам, еве некој си мост, надвозник, како и да е пешачки премини тука, дали нешто се размислува у тој правец? Па видите, ни село тесно е за секако вид на други интервенции. Од една страна има пешачка патека, од друга страна ми од пролет планираме да го прошириме патот малце колку што дава просторот, за да има место за паркингот. И за жал сите коли са на улица паркирани. Тоа го планираме на пролет. Мостови, видите, за жал ние не ги почитуваме и тие места што са за пешачки премини не ги почитуваме. Сега, окей, може би ако се презема нешто посериозно, можда би имало ефект, но тој пат е многу раздвижен, не знам како, ево, например, баш тука кај што се случило, за жал, ова сообраќајка, да, има може би услови од таја страна уште да се прошири уште малку, да се тој тротоар што под мостот према Тетово да се продолжи до пумната станица. Меѓутоа не ни тоа решение. Решение е само така дисциплина, се вози брзо, непочитување на сообраќајните знаци. И тој смета дека најголем проблем е пребрзото возење, што може да се спречи само со поголема контрола од сообраќајната полиција и поголеми казни за возачите.
Од полицијата ја отфрлаат можноста за поставување на легнати полицајци, како што наведуваат отаму. Законот не дозволува вакви сообраќајни решенија на регионален патен правец. Велат дека полициските службеници го контролираат патот зачестено, но по план не во наша екипа, не забележа полициски екипи на оваа сообраќајница, која годинава ја зеде првата жртва. Со почетокот на новата година ќе започне да тече рокот за обнова на документи за продолжување на правото за родителски додаток. Детски додаток и посебен додаток за 2019 година. Истиот ќе трае до 31 март 2019 година. Детски додаток е право на детето и се обезбедува како паричен надоместок за покривање на дел од трошоците во подигање и развој на детето. Детски додаток се остварува во зависност од возраста на детето и материјалната состојба на семејството. Родителски додаток за дете пак остварува мајка на своето трето живородено дете. Право на родителски додаток го остварува мајката која непосредно се грижи за детето за кое подне. Правото на родителски додаток го остварува мајка која непосредно се грижи за детето за кое поднела барање, чии деца од предходниот ред на раѓање не се сместени во установа за социјална заштита, згрижувачко семејство или не се дадени на посвојување, и на која не е одземено родителското право на децата од предходниот ред на раѓање. За дете со специфични потреби кои има пречка во телесниот или менталниот развој или комбинирани пречки во развојот до 26 години живот, се обезбедува посебен додаток како паричен надоместок. Наод оцена и мислење за потребата од остварување на посебен додаток дава стручен орган за оцена на видот и степенот на попреченоста на лицата во менталниот или телесниот развој. Барањата за продолжување на додатоците за 2019 година се поднесуваат во Центарот за социјална работа во Тетово, најдоцна до 31 март 2019 година. Минатата година Гостивар ќе ја памети по повторното заживување на кошарката во градот. КК Гостивар се врати меѓу најдобрите на домашната кошаркарска сцена на Голема врата. Успесите на клубот гостиварци со задоволство ги следат, но малкумина ја знаат историјата на создавањето на кошарката во Гостивар. Петар Иловски играл во првата петорка на првиот клуб што бил формиран во нашиот град. Тој со нас ја сподели приказната за почетоците на гостиварската кошарка. На 19 мај 1954 година го играве првиот натпревар. Ми се чини со Куманово во Гостивар, јас играв во првата петорка и од тогаш бев незаменлив во првата петорка цели 8 години. Условите беа многу тешки, оти немавме стационица, немавме купатило, немавме една како плевна така една собичка за полувреме да се склониме, тоа беше отворен терен. Инаку теренот го направивме ние сами. Тоа беше позади училиштето Петре Јовановски. Добро горе. Позади спортскиот центар према Вардар. Беше отворен простор. Позади Соколана, викаме. Најголем конкурент ни беше работнички. Тие малдене и малку и професионален однос има кон спортот, многу донации се дава и така натаму. После има доста високи играчи. Во тоа време висината на кошаркашите и воопште на младите луѓе не беше голема. Се сметаше за висок човек играч од 1,80 м. Надпревар кој ги впишал гостиварци на кошаркарската мапа на Југославија бил надпреварот против Иванград во Црнагора, кој се одиграл во 1958 година. Таму биле забележани како борбени и талентирани од страна на представници на Кошаркарскиот сојуз на Југославија. На состанокот таму во Кошаркарскиот сојуз на Југославија, тоа Ацига ни кажуваше, тој што не посматрал во Иванград, им пренесло дека во една мала паланка во Македонија
Паланка ти е вика за мало градче. Иначе Гостивар беше 10 до 12 000 жители. Постои една екипа која со својата борбеност све надокнадуват. Таква борбеност имаат да и ние треба да учиме од нив за борбеност. Инаку им недостасува тактика, стратегија, нема тренер и така. И тие одушевени од тоа што го чуле, ни пратија тренер од Кошаркашки сојуз на Југославија на рачун на Кошаркашкиот сојуз на Југославија, Марковиќ. Беше сместен во Централ, само тој хотел беше. И овај со него постигнувавме големи резултати во таа источна група, втора сојузна лига. Под водство на Марковиќ клубот станал сериозен конкурент за високи позиции. Се ределе успеси, а кошарката станала спорт број 1 во Гостивар. Петар се подсетува како тренерот ги мотивирал на надпревар кој го играле на домашен терен против силниот конкурент, Раднички од Ниш. Прво полувреме, 15 разлика водеа. Ние колку год да се боревме, не можеме, многу убаво тактички не надигра. И кога на полувреме влегопе во тоа слачионица, седиме со главите оборени, чекаме да дојде Марковиќ да не карат. Дојде, тој великан, стварно. Тренер многу значи за една екипа. Насмејан, не изгуши сите и ни рече, момци, ви ќете добити утакмицу. Ја имам поверење у вас. Како да сместиш една година во неколку минути или еве, она што се случувало во 2018-та во светот во една емисија од 10 минути. Како и да е, во ова издание на темата на неделата, ќе се обидеме да ве подсетиме на некои настани во 2018-та година. Поддржувачи на каталонската независност од Шпанија веднаш по дочекот на новата 2018-та ги славеа резултатите од регионалните избори, одржани на 21 декември 2017 година. Предходно, прогласувањето на независноста на регионот не успе откако Мадрид наметна директна власт и ја разреши владата предводена од Карлес Пучдемон, кој избега во екзил. Другите лидери беа затворени под обвинение за бунт и злоупотреба на позициите. Во оружен нападјач уби 17 лица и повреди повеќе од 10 други во пукањето во средното училиште Маджори Стоунмен Даглас на Флорида на 14 февруари. Пукањето беше причина за појавувањето на студентското движење наречено Марш за нашите животи, како и на широката кампања за измени на законите за поседување оружје во Соединетите држави. На 4 март Сергеј Скрипал, поранешен полковник во руската воена разузнавачка служба, кој предаде десетици агенти на британската служба МИ-6 и неговата керка Јулија беа пронајдени без свест на клупа во британскиот град Солсбери, отруени со нервен газ. Британија ја обвини Русија за труењето и го идентификуваше отровот како новичок, смртоносен нервен газ развиен од советската војска. Русија постојано негира каква било вмешаност во нападот. Сојузниците и Соединетите држави застанаа на страната на Британија за нападот и наредија најголемо протерување на руски дипломати од студената војна. Русија се одмазни со протерување западни дипломати. Рускиот председател Владимир Путин убедливо победи на изборите на 18 март, продолжувајќи го своето владење во најголемата држава во светот за уште 6 години. Я вижу в этом как минимум признательность, признание того, что сделано за последние годы в очень сложных условиях. Вижу в этом доверие и надежду. Надежду наших людей на то, что мы будем работать так же напряженно, так же ответственно и еще более результативно. Спасибо, что у нас такая мощная, многомиллионная команда. Нас ждет успех! Да! В
Соединетите држави, Франција и Британија на 14 април истрелаа 105 проектили врз три објекти за хемиско оружје во Сирија, во знак на одмазда за наводниот напад со отровен газ во сирискиот град Дума на 7 април. Предходно, видео објавено на социјалните медиуми покажува како луѓе, вклучувајќи неколку деца, се лекуваат со инхалатори и вода во една клиника за итни случаи во Дума. Американскиот председател Доналд Трамп на 8 мај рече дека Соединетите држави ќе се повраќат од меѓународниот договор од 2015 година за ограничување на способноста на Техеран да дојде до нуклеарно оружје. Трамп смета дека договорот имал недостатоци, бидејќи не вклучува ограничување на балистички ракети или на иранските регионални активности. Тој најави дека е подготвен да направи нов договор со Техеран. Any nation that helps Iran in its quest for nuclear weapons could also be strongly sanctioned by the United States. America will not be held hostage to nuclear blackmail. На 14 мај Соединетите држави ја отворија својата амбасада во Ерусалим. Церемонијата на отварање беше во американската конзуларна зграда. На неа присуствува керката на Доналд Трамп, Иванка Трамп, и незиниот сопруг Џаред Кушнер, исто така висок советник во Белата куќа. Овој потек следи по одлуката на Трамп во декември 2017 година за прекин на децениската политика на Соединетите држави и признавање на Ерусалим како главен град на Израел. На неколку неделните протести потоа беа убиени повеќе од 40 палестинци. Италија одби да дозволи влегување на хуманитарен брод кој превезуваше повеќе од 600 мигранти на 10 јуни и побара тоа да го направи Малта. Новиот италијански министер за внатрешни работи Матео Салдини, кој е лидер на екстремно десничарската лига, вети дека ќе се погрижи за неговите изборни ветувања за запирање на протокот на мигранти во земјата. Шпанскиот премиер Педро Санчес понуди да го преземе бродот. Американскиот председател Доналд Трамп и лидерот на Северна Кореја Ким Џонг Ун се ракуваа на историскиот самит во Сингапур на 12 јуни. Целта на состанокот беше да се постават темелите за прекин на нуклеарниот ќорсокак меѓу непријателските земји. Во заедничката изјава, подпишана на крајот од нивниот состанок, се ветува дека ќе работат на целосна денуклеаризација на Корејскиот полуостров, додека Вашингтон се заложи да обезбеди безбедностни гаранции за Северна Кореја. 12 тајландски момчиња на возраст од 11 до 16 години и нивниот фудбалски тренер од 23 јуни со денови беа заробени во една поплавена пештера. Тие беа безбедно изнесени од планинскиот пештерски комплекс Там Луанг во близина на границата со Мјанмар меѓу 8 и 10 јули по опасна операција за спасување која привлече глобално внимание на медиумите и стотици новинари на местото на настанот. Американскиот председател Доналд Трамп ги повика сојузниците да трошат повеќе за одбраната на самитот на НАТО на 11 и 12 јули. На состанокот за затворена врата Трамп ги даде ултиматум на европските сојузници, предупредувајќи ги дека не трошат повеќе за одбраната. But Germany, as far as I'm concerned, is captive to Russia because it's getting so much of its energy from Russia. So we're supposed to protect Germany, but they're getting their energy from Russia. Explain that. Председателот Доналд Трамп по разговорите со неговиот руски колега Владимир Путин во Хелсинки одби да обвини Русија за мешање во изборите во 2016 година, велики дека Путин бил силен и моќен во неговото одбивање на овие тврдења. Шумски пожар го зафати малиот туристички град Матина околу 29 км источно од Атина во источна Грција на 23 јули. Притоа загинаа 96 луѓе. Виадук на автопатот во северниот италијански град Дженова пропадна на 14 август, при што загинаа 43 лица.
Станува збор за дел од патот од 200 метри кој падна од досега неразјаснети причини. Некои велат дека тој бил дотраен. Владата го обвини операторот на автопатишта на Италија за сериозни пропусти за падот на мостот. Најсмртоносниот шумски пожар во Калифорнија започна на 8 ноември и за неколку денови зафати огромни шумски површини и населени места. Тој ја збриша планинската населба Paradise околу 175 милји северно од Сан Франциско, каде што живеа повеќе од 27 милијади луѓе. Во Калифорнија, според тамошното Министерство за шумарство и противпожарна позаштита, годинава имало над 7,5 милијади пожари, при што изгореа околу 1,600,000 хектари. Три украински поморски бродови на 25 ноември беа запренети од Русија во близина на полуостровот Крим во теснецот Керч. Овој потек на Русија доведе до прогласување едномесечна воредна состојба во Украина и низ за други потези кои според експертите представуваат уште еден повод за разгорување на конфликтот меѓу двете земји. Владата на францускиот председател Емануел Макрон се најде под тензија откако најави зголемување на данокот на гориво за следната година. Тоа доведе до протести на жолтите елеци низ цела Франција, кои страхуваат дека тоа ќе ги зголеми трошоците за живот. Администрацијата на Макрон се бори да го смири гневот кој беше изразен и преку најголемите немири во централниот дел на Париз во изминатите 5 децении. Секако ова е само мал избор од многуте настани кои ја одбележаа 2018-та. И по добро, и по лошо. Ве поздравуваме со желби во 2019-та да ги има повеќе они првите. Нашите Facebook, YouTube и Twitter остануваат отворени за вашите коментари и мислења. До гледање. Времето денес беше облачно со врнежи од снег, попладне сумерен северен ветер. Утринската температура се движеше од минус 3 до минус 1, а во текот на денот од 0 до 4 степени Целзиусови. Времето утре ќе биде облачно со врнежи од снег и засилен северен ветер. Температурата во утринскиот период ќе се движи од минус 4 до минус 2, а во текот на денот од минус 1 до 0 степени.